Јас се извинувам дека користам белешки, прв пат ја гледав представата вчера. Во тој контекст вчерашната изведба на Мачкина глава ја прочитав како обид да се проговори за човекот што останал без сигурни координати, без јасна идеологија, без стабилна традиција, без доверба во иднината. Драма за времето во кое сите зборуваат, а се помалку се разбираат. Или како текст изведба метафора за цивилизацијата која што го изгубила телото, но се уште го носи лицето. Ја доживеав како представа која што не бара да биде раскажана, туку да биде толкувана, бидејќи не е реализирана како класична драмска фабула, туку како сценска алегорија за цивилизацијата која постепено го губи чувството за вистината, идентитетот и моралната ориентација. Секако зборувајќи за Мачкина глава по текст на Венко Антоновски, треба да ја внесиме во контекст на текстот Диво месо на Горан Стефановски. И ако кај Стефановски во Диво месо историјата доаѓа од надвор и го разорува семејството, во текстот на Антоновски историјата веќе не доаѓа од надвор, таа е внатре во семејството, живее во човекот. Во текстот на Антоновски и во визијата на режисерот Тројковски, многу доминантна тема зазема митот, кој што постојано се појавува и во текстот, и во представата, и во индивидуалните монолози, посебно кај мајката, за која што ќе зборуваме малку подоцна. Може би, бидејќи режисерот не е присутен, да се вратиме на тој првичен момент кога разговаравте за настанувањето и за идејата на оваа представа. И сега мислам на тоа што го спомнав, дека митот во представата истовремено функционира како темел на идентитетот и како механизам на контрола. Дали, работејќи на оваа представа како тим, заедно со Тројковски и Антоновски, првичната намера може би била или беше да покажете дека семејствата, заедниците не можат да живеат без митови, или дека митот, кога ќе стане политичка алатка, неизбежно произведува нови форми на тоталитаризам и општествени проблеми. Многу ми се допаѓа како се ги формулирал работите стварно. Мислам, вака го слушаме, си мислев, еве ќе се сложат можеби Златко и Филип, дека малте не во процес на маса се од ова начнавме. Буквално се што кажа. Не е толку убаво срочено за развие како што е твоето, ама немам слушање, не би се согласил за твојот осврт мал на целото. Сега ова е нешто кое што Дејан треба да си го каже од една страна, ама ние како учесници во процес на развој на представата ги начнавме двете теми. Сега односно на двете прашања што ги постави, има и едното и другото се во игра. И ние едно од тоа не сакавме да го затвориме, например, тоа со сигурност. Туку двете да ги отвориме како прашања и поистоветувањето на и со едното и со другото може да резултира и во нешто трето. Дека митот сам по себе може да биде, посебно кај нас, кочница за нашиот процут, така. Дали е фамилиарен, дали е општествен, дали е социјален и така натаму. На сето тоа, уште трето само би додал. Нешто што го разговаравме, а сега колку се гледа или не се гледа, или ама фино дека однос на тоа баш ми е драго дека само така може да се заокружат работите за да има некаква смисла. Инаку и онака немаат смисла работите. Така? Немаат смисла. Ако земеме на рационално ниво да ги сведеме, тогаш ништо нема смисла од ова. А се е вистина. Например, има еден супер податок моментално кој што е паралелен со представава наша. Скопје во општина Карпош моментално има градоначалник што никој го нема видено. Сега го живееме моментот. Го избравме или не го избравме, не е важно, во ноември. Човекот си зеде болување и 2 месеци не е појавен на работа. И никој не знае кај. Мислам, знаат тие што треба да знаат. Сега, ние живееме во паралелен свет, во сегашен свет, во вчерашен свет, во утрешен свет, за се ова што го кажа и за се што сме разговарале од представата. Така што
чудно колку работите на видум изгледаат банални, а колку се присутни. Да. Тој современиот аспект кој што јас постојано го поврзувам со митот беше начинот на кој што јас ја гледав представата и затоа почнав со некоја таква конклузија и прашање. Исто тоа што размислував додека ја гледав представата во корелација и со фестивалот во Идам Чернодривски, заклучив дека во представата се среќаваат три многу важни линии на современиот македонски театар, а тоа е драмската традиција, се повикувам повторно на двата текста, авторскиот театар, бидејќи освен актерската улога представата ја создаваат двајца многу доминантни и видни личности во македонската културна сцена, Пројковски и Андоновски. И нели прашањето што поопшто значи да се прави храбар театар. Кога го веќе спомнав неколку пати Горан Стефановски, дали сметате дека оваа драма и цела постапка која што ја доживеавте, ја создававте заедно со Андоновски и Пројковски, е разговор со драмите на Горан Стефановски или разговор со нашето секојдневие, можеби повеќе тоа што сега го живееме? Прво, според мене, првиот потек е доста храбар од Диво Месо не да бидеш инспириран, него да го земеш тоа како база, како основа, за да го развиеш, за да адаптираш на овој современ живот. И самиот процес е тоа многу убаво има жив автор со работка. И од првите проби, Венко беше присутен и интересна соработката со него затоа што имаш се отвараат темите на маса, се разговара за текстот и од гледна точка на ликови имаш еден човек што спроти кој што ја прати ситуацијата како се развива со тој кастинг што во представата и имаше промени во самиот процес од негова страна. На наши предлози, заеднички разговори околу темата. Така да. Ако може да дополнам, во однос на ова, например, за мене што беше фасцинантно на почеток, интересно, например, во однос на Диво Месо. Диво Месо кога пришол Горан 70 некоја, така, 8, да. Тогаш проблемите се чисти. 1, 2, 3, 4 проблеми и точно вкрстени проблеми. И сега Венко зема да пишува нешто и проблемите се милион. Разликата е, например, ремек дело Диво Месо, прашање е дали ти на ремек дело можеш со милиарда проблеми денес, како што е општеството станато како едно пиено сирење пилепско со толкави дупки, прашање ти дали можеш да направиш ремек дело врз основа на тогашно време со сегашното ремек не дело на живење. Така. Нели? Мислам, тоа ни беше врската со тоа каде ние пробавме да пливаме во таа приказна. За да сите сме фасцинирани од Диво Месо, мислам, нема кој не е фасциниран, не може да не си, така? Тоа е едно од иконите наши драмски покрај Горан. И сега наеднаш имаш нешто кое што е вознешно, што вика Златко, а ти можеш да го имаш во денешното време. Не се истите проблеми, него се многу повеќе проблеми со кои што се соочува. Да. Тоа е. Да се надоврзам на тоа што вие, Златко, го рековте, за овие тројца великани, веќе Пројковски и Андоновски, исто ги доживуваме во денешно наше културно живење, два силни авторски света. Во вакви средби секогаш постои некоја опасност едниот да го проголта другиот, но вчера видовме представа во која тие два света на овие двајца големи луѓе постојано се надополнуваат, но истовремено и се надпреваруваат. И сега да се надоврзам, можеби, или да употребам парафразирана реплика на вашиот татко Спиридон од представата, кој е најважен во создавањето на представата. Тој тврдеше дека инспициентот е над сите и над режисерот и над писателот. Епи сега вие однатре кажете ни дали имате некаква идеја или некаков заклучок каде во ова представа завршува Андоновски, а каде започнува Пројковски? Нема, испреплетени се. Мислам дека двајцата се присутни, го да си кажа. Двајцата се присутни, се борат цело време, секој си има свој
дели свој удел во самата представа. Скоро на дополнување едно после друго. Апсолутно се надополнуваат едниот со другиот и се развиваат се повеќе и повеќе. Во текот на целиот процес, во текот на целата работа на оваа представа, немаше дел кај што можеш да ги разграничиш точно кој превзема водство. Тука се цело време двајцата, според мене, тоа е тоа. Да, кај нив двајца е прашање на некој метафизички конект. Просто си, например, Дејан гледа реплики кај мислам, ракурс на гледиште за реплики на кај Венко, кој што ние не можеме да ги видиме во еден момент. Просто, например, мислиме дека се суви или дека се обични и празни, а тој гледа на друга. Затоа се прекрасен тандем. Двајцата. И тоа што ќе го отвори светот за нас, имам, да. Што е супер кога има режисери и драматург кој што работа на темата, а ние да го земеме како, нели, априори почеток за развој на креативен развој на представата. Еве за тие што се може би заинтересирани како настануваат представите, колку често тие двајца заедно работеа со вас? Седми век, мислам дека има. Не, со нив како актери двајцата истовремено, и Бројковски и Андоновски, дали имаше? Не, еднаш беше само Венко и доста му беше. Не беше на почетокот неколку пати, Да, два-три пати беше. На почеток на процес, на маса запознање. Па дојде уште еднаш Не се зезам, како и да е, Дејан, мислам режисерот си ја фаќа работата, мислам дека тие двајца повеќе си работеа него тој заедно со нас. Да. Што е мислам нормален пат, нормален процес. Да. Исто жалам дека директорот на театарот не е присутен, бидејќи би сакали него да го прашам едно-две прашања, но во друга прилика. Директорот се извини дека тргна на пат за Романија. И добро што дојде, прво рече дека нема да дојде, така што Тој да го оправда, отсутен. да. Да. Има пруст за час. Ама прашај може че одговориме. Ајде да прашаме. Може знаеме и Имаме да сите сме во управен уметнички, го знаеме директорот. Да, добро, бидејќи често дискутираме за современиот македонски театар и за сегашните драмски автори, авторки. Сакав да го прашам директорот или вас како членови на уметнички или управниот одбор. Мачки на глава во суштина е представа која што размислува амбициозно и така се и беше обид за такво представување. Дали мислите дека ова е исклучок во вашиот театар или некоја таква долгорочна уметничка стратегија на амбициозни и провокативни представи? И она што може би исто така ме интересира, дали мислите дека вашиот театар, доколку утре хипотетички се појави некој млад драмски писател, писателка со феноменален текст и со релативно феноменална составена екипа, дали од вашиот театар би ја добил истата доверба и поддршка како Антоновски и Бројковски? Апсолутно. Мислам дека сме согласни на темата дека Да. дека без разлика кој да дојде, како и да дојде, секако ќе ја добие поддршката што еден автор ја заслужува од страна на куќата во која што работи. Така. Постои интерн мовет. Постои една иницијатива сега како од уметнички. Разговараме интензивно за наредна сезона да малте не по секоја цена, не знам што значи гениален и феноменален текст, така? Прашање е дали постои тој се гради и се создава, така, се создава. И прашањето е, имам иницијатива и мислам дека ќе реализираме да по секоја цена да се поставуваат македонски автори заради развој и создавање. Така што на потенцијален текст, не на феноменален, на потенцијален текст со одлична екипа, мислам дека нешто што ќе имат шанса младите автори, кои ќе имат можностите да се создаде и да почне да се развива, мислам да се развива, меѓутоа да и се даде убав печат на новата млада творечка екипа, генерација, ако сакаме да речеме, така и на режисери и на автори, за да имаат можност каде да се представат и да се развиваат природно, преку затоа што екипите се создаваат. Се создаваат авторите со режисерите, се создаваат актерите заедно со режисерите, авторите и така натаму, и мислиме дека сега клучно време за тоа. Така што, апропо твоето прашање, Роберт вака не би одговорил, ама ова. Да. Да, одлично, фала.
Добро, може би тука да го заокружиме овај потехнички дел од муабетот и да се префрлиме на вас и на вашата актерска игра и на вашите многу комплексни ликови во овој драмски текст. И би сакала, Александар, од тебе да почнеме. Бидејќи во драмската традиција многу често токму маргиналецот ја изговара вистината што никој не сака да ја слушне. Твојот Симон беше истовремено трагичен, смешен, опасен, болен. Сакам да те прашам дали го градеше ликот на Симон мислејќи на човек што пропаѓа затоа што ја кажува вистината, или како човек што ја кажува вистината затоа што веќе пропаднал? Супер. Супер. Повеќе второто. Двете, ама повеќе второто. Не знам дали треба да образлагам, ама супер го праша, така што повеќе второто. Ако генерално зборуваме за тоа какви се тие тројцата, за децата зборувам, така, може би тоа е најпропаднато од сите. Тоест, најмногу си има признато и сватено дека нема од тоа кадар. За разлика од Звездан, така, или Сара, сестрата, мислам дека Симон дефинитивно повеќе тоа второто, дека тој веќе знае каде е и тогаш и кажува низ представата, така, тој во која фаза и во каква фаза е. Така, нали? Исто јас твојот Симон го гледав како гласот на сомнежот во представата. И го надоврзував постојано со ликот на Марија, на мајката. И ние така, супер. Да. Феноменално донесен од Билјана Драгичевиќ Пројковска, која што донесе на сцената многу комплексен, архетипски суврзивен лик во кој што се преплетуваше истовремено мајката, миротворката, раскажувачката на митови и чуварката на домот. Навистина, исто така ми е жал дека не е тука денеска. Исто заминува на пат. Да, заминува на фестивал во Романија, да, истата е. Да. И додека ја гледав на сцената, сакам по неколку збора да кажам за луѓето што ги нема, затоа се дозволувам на кратки коментари. Додека ја гледав Билјана на сцената, имав чувство дека ликот на Марија или размислував дека зошто дали таа го брани митот затоа што верува во него, или затоа што без него би се распаднал светот кој што го познавал. И доколку била тука, би ја прашал дали се доживува како чуварка на вистината или чуварка на утехата во семејството и во поредокот кој што се случува. Супер ти се прашање. Самобица е не. Она што може да одговориме во името на бица, тоа е името од процесна маса, ова повеќе второто. На второто Под Б. Нема да образложуваме, бица ќе си кажеше, ама нели? Ако се согласуваат моите драги колеги. Како да одговориме ние унези? Не, за овака. Прва прилика, пренесете части. Така, Може и еден, ама по број два поише. Одиме на следен избор, мораме да го спомнеме Рубенс Муратовски, кој што вчера понуди исклучително сложен Спиридон во ликот на таткото, бидејќи тој лик не беше граден како патриарх карикатура, ниту како идеолошки негативец, туку како човек кој што очајно се обидува да го спаси, да го спречи распаѓето на поредокот, и таму ми беше тој дуализам во борбата за контрола или стравот од губење на контролата, следното А, Б, второто Б, Второто, значи, сите побети за овие. Филип, вие веројатно во наводници или не го играте или го изградивте можеби најсовремениот некако лик на сцената. Звездан постојано преведуваше и талкаше меѓу различни цветови, но колку повеќе преведуваше, толку повеќе и цензурираше истовремено. И сакам да те прашам дали твојот Звездан ги штити странците во представата од вистината за својот свет, или својот свет го штити од погледот и доживувањето така или више. Ама фатите линијата се, јасно. и адаптираме и Си го штити Звездан својот интерес генерално пред странците. Неговиот интерес треба да се
да си го спроведе по секоја можна цена. Така. Тоа е идејата, значи фино подбе тоа, така е. Се обидува Звезда да направи се за настранците да им биде пријатно, за да он може да мрдне од местото во кое што цело време така. За да може да се мрдне негде напред, да се добие шанса. По секоја цена да се отиде негде, да се продаде се, да се продаде, буквално душата си ја продаде на ѓаволот, за да може он да мрдне негде и да твори, да му е убаво. Да не остане више тука во... Прашањето е колку може. Се плаши дека би станал Симон? И има едно многу интересно, се врти низ целата представа, вика, Спиридон кажува, исти како му кажува на Симон. Не, на Сари кажува. Не, на Симон, Исти како да. Исти Симон, само женско издање. Мене ми вика, и ти си како сестра ти Сара, значи ние сите тројца се врзуваме на една линија што ја носиме тројцата, а во суштина сите сме Спиридон. Сите влечеме линија од него и тоа крушата под круша паѓа, стварно не се мрда од тоа. И ја влечеме сите и сите влечеме на ке него. Ако не се бориме, мада и он се борел, мислам дека на крајот сите ќе завршиме на исто. Со тоа што сите ќе завршиме како Спиридон. Со тоа што он се пропива, овој по секоја цена иде да се избутка, а оваа Сара ги отфрла сите правила што постојат до тогаш. Меѓутоа сите се он истите се. Да. Повели. Само сакам да кажам колку практично во процесот тргна работата најмногу во моментот кога сите се договоривме, тоест кога го најдовме моментот дека колку сите ликови се точни со секое малтене семејство денес, кај нас посебно. И колку сите ликови, без разлика кој во кој профил и кој во кој правец заминал во животот, секој пробува нешто, а никој, тоа е еден лет во место, во кој што никој не мрда тој лет во место. И ние како држава денес, и како така, сополикони во една фаза, ние ништо, ние се знаеме и колку повеќе се е отворено денес од социјални мрежи, интелигенции, вештачки, невештачки, се знаеме, ама ништо не, и толку многу мрдаме, а уствари не се поместуваме од една точка. Ги има проблемите, ги пробуваме, Како во Фичо што вика, да. ги збориме цело време кои се, ама никој не ги решава. Ама битно ги збориме и ги знаеме тие се. Да. И тука стоиме и сакаме револуција, ама да нема жртви. Ако може револуција, ама некој друг да ја прави, нас да не пукат. Добри сме. Да. Овој начин на размислување на работно нареченото АБ во оваа трибина не е случајно, бидејќи така јас ја замислих и одгледав представата како или постојано поставување на прашање, затоа и кажав на почетокот дека ова не е представа што се раскажува, туку треба со неја да се проблематизира, не се раскажува. Фабуларно само, да. Да. Многу интересна противтежа токму во представата беа ликовите на Сара и Ѓорџ, како странците на дорешните луѓе. Меријан и Ѓорџ. Меријан и Ѓорџ, да, извинете. Како ликови кои што доаѓаат од надвор, но сепак сметам дека драмата или целата реализација на представата ниту во еден момент не им дозволи сепак да станат молерни победници, што и да пробаат да направат. И дека толку во тоа како се развиваат нивните ликови, се доаѓа до некој заклучок дека човек што и да проба, сепак е покомплексен и покревок, без разлика какви биле неговите претходни обидувања за светот и за другите, токму во тие ликови. Еден од најинтересните позадински ликови, многу доминантен, кој што многу интересно се следеше и доведуваше прекрасна динамика во представата, беше вашиот лик на Астерио, нели Штерио, е нели еден од оние ликови што истовремено носат колективна меморија, духот на средината во која што живееме. И вашиот лик вие го донесовте како човек што видел премногу промени во животот за да верува во големи вистини.
И каков е тој за вас? Мудар човек или разочаран човек? Много интересно. Не знам дали под Беовден. Да, тука може да има некој це кој што Или се поинаку да дофаќа прашам. и ова, кој што и од друга страна и опфаќа една скица, една миниатура која што целата представа се разговара за тој некој систем, таа некоја глава што постои, а во текстот е дадено само како и то доста умешно во една абсурдна ситуација на рап на абсурд со кој што па ни се случува и го живееме секој еден момент кога ќе чукнеме на некој шалтер, Класичен едношалтерски систем. класичен шалтерски систем, од таму и тргнавме да градиме всушност целата таа линија за да се сепак во тоа кратко време да се почувствува таа мака на обичниот човек која ќе сака да допре до некаде, сепак во некоја борба за нешто, во борба за да добие дозвола за син, мислам. Венко тоа го има доста добро изградирано. Е лик кој што го тоа со еден потек го покажува целиот наш систем. И мислам дека не само овде во нашата држава, него е доста по-глобално постои тоа нешто, по различни форми. И е мистифицирано, кој што кажа Степановле за градоначалникот од Карпош, кој што никој не го види, никој не знае. Ама ги знаеме тие чиновниците со име и презиме што се под него и кои што се борат во војната, суперела, кои што се борат сега во војната кој нив ќе превагне за да опстане општината. Така. А ако не се тие, градоначалникот нема функционира. Да. Или општината, Така, дури се доведува до прашање за колкава моќ имаат всушност тие така да речени чиновници. Што не ти е многу јасно. Некогаш имаш чувство дека во целата таа хиерархија во системот некој обичен на шалтер ти може да лежи затвор заради некоја грешка или некој хир. Да, другиот интересен лик од оваа страна на представата исто така е Панзо, Предраг Павловски, кој што првично делува како човек од народот, човек од заедницата, но всушност е дежурниот прислушкува, свирка, че онај го слуша тоа што не го слушаат другите. Александар, само да те прашам, дали се подобри твоето физичко здравје поради чекањето на шалтерот? Секогаш. Така е, лоша е пораката тогаш ако е така. Ако сакате да имате добро физичко здравје, чекајте на шалтер. Ама тоа ти е контра психичкото здравје. Да. Повелете, доколку некој има некакво прашање, мислење, сугестија. Јас можам? Да не зедам место. Не, ако. Нели ја направивте анализата на представата и сите работи, јас бидејќи се актери тука, сметам дека е подобро малку и нешто околу тој актерски предизвик да се направат овие ликови, не само да се даде коментар на играта на текстот. Бидејќи во актерската игра се гледа едно поместување, нели, од овој стандарден формат што ние го знаеме во еден тип. Колку беше предизвик да се игра на овој начин, бидејќи вие секак играте на неколку различни начини, секој од вас посебно, се разбира во зависност од ликот што го толкувате, ке билја на тоа е најспецифично извадено, најповршина, експресивно е, силно е водено од приказната, а вашите ликови нели не тргнуваат само таа позиција од која што тргнувате, дали е тоа чиновник, дали е нели блудниот син, дали е овој што е разочараниот син и така натаму. Меѓутоа јас гледам поместување актерски, бидејќи ве знам секој од вас што правите. Кој беше предизвикот да се изгради еден таков сега актерски лик? Кој беше пристапот? Која беше сугестијата и на кој начин вие го изградивте тој модел на игра? Еве, чисто мене многу ме интересира такви прашања актерски. Нема А, Б и С, малце ќе се помачим. Нема се заокружува. Нема се заокружува. Лично, например, првата асоциација, кога почнавме да ги градиме ликовите, нормално дека ама многу брго ја фрливме таа тежина на сите креации на Диво Месо оригиналното.
Тоа многу важно беше за почеток. Затоа што на сите ни тежи како колективна меморија, така? Сме ги гледале кој во живо, кој на телевизија и така натаму. И сите тие имаат поставено параметри со кои што ние сега или ќе се бориме со нив, или ќе се бориме со сами себе. Во ситуацијата во која што почнеме да се бориме сами со себе, тогаш почна задоволството. На нешто кое што преска што споменав дека со денешните проблеми за мене беше најголемиот предизвик во градењето на ликот да му пристапам со денешните проблеми. На еден денешен човек кој што денеска вирее во секој втор дом, на ваков или на онаков начин, зборувам позиција на мојот лик. И од таму натаму тој предизвик ми беше сладкото за дробење практично. Се разбира плетено низ ситуациите во кои што Венко како матрица ги има така земено, замачкано и така натаму. И копањето во себе си за тоа каде сите тие проблеми можат во еден момент да ти се најдат актерски како алатка за да може после тоа целото да се заокружи во еден комплетен лик. Например, моето чувство и во однос на предизвикот, во однос на градењето. И многу е важно дека морам да кажам, сме екипа која што се знаеме малте нефамилиарно. Многу ни ја олеснува работата во градењето на ликовите затоа што практично сите си помагаме во однос на тоа на дефинирање на ликовите од надвор. Од надвор мислам од партнер, мислам од ликот. Значи, тоа што сме сите блиски, ние лесно ќе се договориме дека ќе го доиграме, тоа ќе помогнеме да се доразвие ликот на колегата. Тоа беше тоа е едно од сладките. Лесно работиме на истите проблеми. Да. На истиот проблем работиме полесно, кога тоа е нели нормално кога сме сите блиски и работиме веќе долго време заедно, се познаваме. Во суштина кога ќе прочиташ драмата, кога ќе видиш еден лик е многу јасна линија има. Звездан има многу јасна линија како оди супер. И седнавме едно читање, второ читање. Супер, тој има јасна линија, јасно све. Океј. По некое време некој друг лик почна да станува со многу јасна линија. По некое време трети лик почнавме да се губиме. У суштина кога почнавме да ги бараме работите внатре во односот помеѓу фамилијата, како таа една фамилија обстојува и обстанува и се држи заедно, што е тоа што ги држи тие луѓе заедно, што малтене си вадат очи секојдневно еден со друг, не може да се поднесат, а сепак се исто како ке мене беше најголем предизвик зашто јас никогаш не сум го тргнал од својот живот брат ми, кој што ми земал малтене се во животот. Како јас го прифаќам неговото постоење во мојот живот, во истата куќа, покрај тоа што тој ја земал Смилја во животот, ја превземал Смилја од мене, имаат деца, кога пробувавме да ја најдеме таа средина на љубов и на расправија, и кога почнавме да ја наоѓаме тоа мрзење еден со друг, меѓутоа дека сме тука, кога ја најдовме љубовта, кога најдовме зошто не сме се тргнале ние еден од друг, мислам дека тогаш почна да се создава квалитетот на ликот кај мене, па и кај него, па најголем проблем ми беше кога се појавува Сара. Дали он е среќен кога ја гледа, дали него му фали сестра му, што не ја видел долго време, а у исто време му пречи. Има едно кратко таму зиграње што е многу ни ваму ни таму, еме среќен ми има проблем. Среќен е што ја гледа, ама не сека да е тука, а среќен е дека дошла. Па ја брка. Тие се тие интересни работи со кои што креативни со кои што се бавиме во текот на процесот за да можеме да ги создадеме не толку едноставните ликови кои што се Не, ја затоа како што рече, вие сте фамилиарни, меѓутоа ние сум фамилиарна со вас, не да знам цело време како играте. Со некој од вас и приватно многу долго. Тоа е. Затоа гледам дека тука имamo некој предизвик во играњето и дека си гледам, мислам, тоа не е негативно, мислам, не ми разбирате погрешно, само отстапува, да речеме, се разбери драмата е поинаква и режијата е поинаква, меѓутоа е добар предизвик, едноставно секој од нас треба да излегува од овој тврдо комфортните зони во кои што се наоѓаме. Да не си стоеме на истото цело време. Да не сме на топло, малце да не фати паника. Да. Овој начин на игра и функционалност
на вашата екипа кој што го објаснивте, го тргнува на страна веројатноста во убедливоста. Мислам на самиот драмски текст, каде што ликовите се представени веројатно сопруга, веројатно татко, нели? Ова станува сега исто јасно и од тој аспект. Сребра, поведи. Малку не се надоврзувам со прашањето на Ана, ама сакам да ми одговорите или да размислите. Што е за вас најхрабро во оваа представа? Не мора да е во однос на вашата улога во представата, меѓутоа комплетно како. За мене лично е потребата да се соочиме, најхрабро е не потребата туку соочувањето, дека сме дел од проблемот, сме со проблемот и не сме свесни и сигурни дали може да го решиме. Лично за мене тоа. За мене потезите на целата екипа и сценографијата и режијата на деното и музиката, мислам, без исклучување нели другиот дел, има доста еден брутално храбар потек во моќта како изразно средство театарско. Да го спомнам и тој дел. И мислам дека е доста современ израз на тој таа метафора на бункер, точно не е метафора, тоа е буквално бункер, самата сценографија и доста моќната музика на Горан. Па да, тоа не е некако моќно поскоро, дали храбро не знам. Уште размислям, немам конкретен одговор во Под Б. моментот. Под Б. Од Б ќе биде рушење на митот. Да. Не митот, туку рушењето на митот. Повелете? Уште некој да го кажа. Доколку нема други прашања, мислам дека е доволно. Ви благодарам за присуството, Фала за многу. објаснувањата.